На неполни две недели до почетокот на новата учебна година се финализираат техничките подготовки во штипските средни училишта. Вие веќе знаете дека во јуни давав некои информации, сѐ уште се во тек подготовките за новиот почеток на учебната година. Имаме уште инфраструктурно нешто да досредиме. А техничките подготовки се веќе завршени. Па еве, почнаа подготовките за новата учебна година. Имаме подготовки за третиот уписен рок, односно за августовскиот уписен рок. Па да, во тек се подготовките, пребројување на часови. Да ве информираме дека пред две недели ја добивме назад и втората паралелка, која што ни е од огромно значење и во воздух ни висеа околу 20 ученика кои не знаат дали ќе бидат примани. Еве, тоа се оствари благодарение на Министерство за образование. Сега сме во подготовка, броиме часови да ги распределиме по наставниците и почнуваме со обврските и работата која што следува во наредниот период. Гимназијата Славчо Стоименски, како и секоја година, ги завршува финалните подготовки за наредната учебна 2018-2019 година. Во моментов најмногу акцент се става на подготовките за старт на августовскиот уписен рок. На 23 август е последниот августовски прием на деветоделенците за ученици во прва година. Нашата гимназија спремно ќе ги дочека деветоделенците со седум класа и се надеваме дека понатаму на учениците ќе дадеме квалитетно образование, како и секогаш, да нашите ученици од гимназијата излезат како вистински граѓани на ова општество. Имаме останато само малку слободни места, и тоа за смерот физиотерапевтски техничар, 15 слободни места, две слободни места за фармацевтско-лабораториски техничар и едно слободно место за смерот забен техничар. Имаме вонредни испити, имаме поправни испити, класни испити, значи, сѐ со цел да можеме да стартуваме успешно на 3 септември со новата учебна година. Очекуваме и тука малку поголем одзив од учениците, така да мислам дека од 3 септември, кога и започнува новата учебна година, ќе бидеме спремни и како училиште и со настава и со ученици ќе започнеме да биде сѐ во најдобар ред, како што планиравме уште во јуни. На 3 септември во петте штипски средни училишта ќе седнат околу 630 нови средношколци од планираните 970. По училишта, бројот на запишани ученици во Штип изгледа вака: Медицинското 238, Коле Нехтенин 192 ученика, Гимназијата 150, Музичкото 52 и Текстилното 12 ученика. Инаку, на ниво на регион, годинава според конкурсот имаше 3128 слободни места, а пријави за упис поднесоа одвај 1400 ученици.